Vjerujete li, ministerka, da li ste vi dobro informiran realist te kad će se slučati ustavni te izmeni koji se ključe za odpočnuvanje napregovorite po završenju od screening? Kaj da je screening od veće vo završna faza, останува отварањето на преговорите и поглавите? Јас не гледам една разумна причина зошто ставните измени да не се случат. Зошто? Затоа што сите тези кои опозицијата ги има и се обидува да ги наметне како вистините, а се тотално неточни, во суштина, навистина се неточни. И ќе ви кажам конкретен пример зошто. Кога зборуваме за уставните измени, треба да знаеме што е целта на тој амандман. Ние долго време страдаме од онаа теза дека македонскиот народ всушност не е македонски народ и дека ние сме еден народ поделен во две држави, така, во поглед на Бугарија. Е, ние сега што велиме со уставот? Ние велиме дека во преамбулата, која што веќе постои во сегашниот устав и која што е веќе изгласана во македонското собрание, каде што се вели? Граѓаните на Република Македонија, македонскиот народ, како и граѓаните кои живеат во незините граници кои се дел од и се набројани, албанскиот народ, турскиот, влашкиот и така натаму и другите, преземајќи одговорноста за сегашноста и нивната на нивната тектовина и така натаму и така натаму, и ние сега велиме. Ние сакаме после ова другите да го трнеме, после бошњачкиот народ да ставиме да запирка и да додадеме бугарскиот, хрватскиот, црногорскиот. Каде тука го губиме ние идентитетот? Со тоа што ќе ставиме јасно на знаење дека бугарите се малцинство во Република Северна Македонија? Не се губи идентитетот со тоа. Ако ова не го дефинираме вака, тогаш може да биде прашање нашиот идентитет. Ако велиме дека ние се залагаме за јасно да биде прецизиран нашиот идентитет, сега е моментот да кажеме дека бугарите се дел од малцинскиот народ во Република Северна Македонија. Добро, пред да бидете министер, бевте и пратеник. Што им советувате сега на актуелната опозиција? Како треба, дали по своја воја или подпишаните нотарски изјави кои многумина ги толкуваат дека правно се не издржани, дека треба да гласаат? Во името на демократијата и сите оние лекции кои што ни ги држат од позиција на опозиција, во собранието према и министрите и претениците, дека треба да се одважат и понекогаш на лидерот да му кажат дека неговата одлука не е искрена, дека е повеќе популистичка, која што долгорочно за граѓаните ќе представува штета. Процесот на европска интеграција на нашата држава и процесот на НАТО интеграцијата беше блокиран 11 години за време на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Притоа, во јавноста искажуваа ставови цврсти, забетонирани, дека нема промена на името, за потоа од бомбите да дознаеме дека сепак се преговарало. Знаете како? Лицемерната квазипатриотска политика на ВМРО-ДПМНЕ веќе е видена. Се сеќавате во 90-те години, кога се усвои сегашното знаме државно на нашата држава, тогаш и тогашниот прв председател беше прогласен за предавник. Се сеќаваме сите на тоа. Иако јас бев млада, меѓутоа се сеќавам на тие моменти. ВМРО-ДПМНЕ долги години тврдеше дека кога ќе дојдат на власт, ќе го вратат знамето. Не само што не го вратија. Добро, ова се меѓународно ратификувани договори кои истото е и сега. Не може туку така да бидат прекинати. Така е, меѓутоа треба да се биде искрен према граѓаните. Не само што не го вратија старото знаме, односно знамето претходно, него поставија јарболи низ целата држава со сегашното државно здраме. Подоцна, ако ви текнува на друга квазинационалистичка теза нивна, беше дека никогаш со ДУИ нема да направат влада. Имаше и предвремени избори и на 63 пратеника не беа приморани, но сепак направија коалициона влада со ДУИ. Во време на ВМРО-ДПМНЕ, за прв пат, министер за одбрана беше албанец, што јас искрено го поздравувам, затоа што моите погледи на светот се многу пошироки и така зборувам, искрено, без да калкулирам со собствениот рейтинг. Затоа што лидерите не се препознаваат со политика од денес за утре. Понекогаш може би е тешко да соопштиме и да се избориме за некоја одлука која во еден момент, во овој момент сега, на граѓаните може би ќе биде потешко да ја прифатат, но долгорочно гледано, тоа ќе биде визија и инвестирање во државата. Добро, значи 10% од граѓаните се за
членство на Македонија во Европската Унија, но тоа тешко е остварливо без сето ова што го зборувавме, без донесувањето на уставните измени. Померувањето или меѓусебното почитување стои во темелите на формирањето на Европската Унија. Нека ја прочитаат малку историјата, како Европската Унија е формирана. Ќе видите дека таа е формирана со подписи на земји кои предходно биле непријатели, биле на две различни страни на фронтот. Меѓутоа, идеалите за обединување, вистинско обединување, идеалите за промена, за обединување на обштеството, на светот, на Европа, е тоа кое што надворијало во формирањето. И помалку, и...